Вкупно 63 општини со 450 проекти досега се пријавиле на вториот повик за финансирање на инфраструктурни проекти со пари од унгарскиот кредит. Најголем дел од апликациите се за реконструкција или изградба на патишта. Од досегашните 450 апликативни формулари кои што се пристигнати заклучно со вчерашниот ден, повеќе од 330 проекти се однесуваат на подобрување на патна инфраструктура. Имаме изградба на училишта, градинки, спортски сали, така да навистина е широк дијапазонот на проекти кои што се добиени досега. Рокот за пријави истекува на 30 април. Досега 36 општини веќе побарале пари колку што им следува, а 27 може уште да поднесат барања. 17 општини пак не доставиле ништо. Меѓу нив се Битола, Струга, Центар, Сарај, Чаир. На располагање се ставени околу 250 милиони евра. Крајниот датум за изведба на проектите ги одредуваат самите општини. Од првиот јавен повик, 251 се со склучен договор, 251 проект, се извинувам, се со склучен договор, 140 се веќе воведени во работа, 30 се целосно завршени, 33 проекти се во постапка на тендерирање во насока на избор на изведувач и само четири немаат отпочнато постапка. На првиот повик беа одобрени 288 проекти на 78 општини, со вкупна вредност од над 73 милиони евра. Мартин Арсов, Сител телевизија.